Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Тетово е згрозен и најостро го осудува денешниот насилнички чин во Тетовската гимназија Кирил Печиновиќ, при што од страна на група младинци од албанска националност беа нападнати ученици од македонска националност, каде со остар предмет беше избоден еден ученик. Посебно сме револтирани што овој инцидент се случи на денот кога припадниците на албанската заедница го слават Денот на знамето. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Тетово ги повикува сите релевантни фактори брзо и ефикасно да реагираат со цел во најбрз можен рок да го расветлат овој случај и виновниците најостро да бидат казнети. Во овој момент сакаме да упатиме апел до актуелниот градоначалник на општина Тетово, госпоѓа Теута Арифи, да превземе соодветни мерки по однос на денешниот настан, како и да превземе мерки за нормално и безбедно одвивање на наставата на сите ученици во основните и средните училишта во општина Тетово. Се надеваме дека ова ќе биде последен инцидент и дека нема да се повтори во иднина.